Започна полнењето со вода на површините предвидени за сеење ориз, со што на земјоделците им овозможуваат на време да ја почнат сеидбата, која по обичај започнува од средината на април. Во овој момент во Калиманци има околу 95 милиони кубни метри вода, што е за околу 20% помалку од максималниот капацитет. Но со добра организација сметаме дека ќе успееме сезоната за наводнување да ја реализираме според планот и ќе бидат опфатени околу 3500 хектари. Велат од водостопанската подружница Брегалница. Дел од површините во атарот на општина Зрновци се веќе посејани, а веднаш по велигденското празнување ќе почне сеидбата на оризот и во Оризари и Кочани. Што за земјоделците сега е најголем проблем? Најголем е веќе со временските неприлики. Уште имам површини неизорани, неприпремани за ориз. Што значи пред 1-ви сеидба не верувам дека во општина Чечиново, Облешево ќе се почне. А временските услови не се наклонети сега, не може механизација да улегне. Секој дожд значи проблем, цела површини се со кал, пропадливи, мора да чека да се засуши па механизација да влезе. Пред почетокот на наводнителната сезона, вработените во Кочанската водостопанска подружница го завршиле чистењето над 90% од каналската мрежа, а во наредните две недели ќе се прочистат и помалите канали.